Без малку половина од вработените во Македонија во IT секторот се жени, тврдат од Microsoft Македонија. Дека жените се одлични медијатори, способни поврзувачи во друштвените мрежи, покажуваат истражувањата спроведени во последните години, во кои има значителен пораст на жените во IT секторот. Она што го добивме како податок во Македонија е дека девојчињата или жените како процент се 40 до 45 проценти застапени во STEM програмите и во IT секторот, што искрено мислам дека е голем податок и дека е нешто високо. Замислете, пред 20-тина години, кога јас студирав или мои колеги, процентот бил околу 5 до 10, така да многу повеќе тоа расте и многу повеќе девојчињата се застапени. Најголем мотивирачки фактор претставува сѐ поголемата потреба на пазарот на трудот. Па, бидејќи е 2019 година, мислам дека многу врати се сега повеќе отворени, сѐ е до начинот на кој што размислуваме, доколку мислиме дека нешто ни е пасија и дека треба да одиме натака, вратите ќе си се отворат. Охрабрување на младите во технологијата е една од иницијативите на Microsoft, која има за цел да ги поттикне и мотивира младите девојчиња и да им овозможи да се запознаат со технологијата и бизнисот. Doing this event all over the world in many, many countries and Macedonia. А пораката на Microsoft која што јас ја претставувам е дека девојките не треба да се плашат и напротив треба да учествуваат во вакви настани, со самото тоа да бидат дел од глобалниот IT свет, кој што не е само машки свет, туку е свет кој што итекако им се потребни девојчињата. And to make a career in companies like Microsoft or any other big IT companies in the world. Од оваа гледна точка, застапеноста на жените во IT професионалниот сектор е значајно прашање за високообразовните институции. А настанот е дел од караванот на Microsoft Македонија, кој покрај во Штип се одржува и во повеќе градови во државата, кој има за цел да ги инспирира, едуцира и поддржи девојките кои сонуваат да бидат дел од IT светот.